Специјалисти гинеколози ќе работат како матични лекари во општините каде нема ниту еден гинеколог. Во градовите пак каде нема доволен број на гинеколози, семените лекари ќе може да даваат пакет гинеколошки услуги. Вака, здравствените власти ќе го решаваат проблемот со недостатокот од овој кадар во голем дел на градови и општини во земјава. Станува збор за 4 региони, Македонски Брод, Демир Хисар, Крушево и Пробиште, каде офакеме над 16.000 жени кои во моментот имаат потешкоти во пристапот до гинеколошка заштита. Во здравствените региони, каде што има гинеколози, но не доволно, што значи дека еден гинеколог има во просек над 4.000 жени во репродуктивен период, ќе се овластат гинеколозите од секундарно ниво да работат како матични гинеколози. Приоритетно ќе бидат офатени 5 региони, Гостивар, Тетово, Прилеп, Куманово и Струмица. Според министерот за здравство, проблемот не е во недостатокот од гинеколози, туку во лошите здравствени политики според кои се распоредуваат лекарите по региони. Токму недостатокот од овој кадар се вбројува во една од причините за високата смртност на новороденчиња во земјава. Минатата година починале 24 новороденчиња. Здравствените власти тврдат дека смртноста во споредба со минатата година е намалена за 30%. Во иднина ќе бидат важни мерките кои што ги планираат од Министерството околу регионализацијата на гинеколошките оделенија, родилишта, јакнењето на капацитетите и спроведувањето на оваа обука на сите родилишта, зголемување на компетенциите на кушерките, тоа е особено важен проблем, и медицинските сестри, и нивна стимулација поради недостиг на овие бројки, понатаму зголемување на компетенциите на семејните лекари, кои што се работи на таков проект. Според податоците од Комитетот за безбедно мајчинство, во изминативе 10 години се намалува наталитетот. Најмал број на породувања се регистрирани во 2017 година. Според податоците на невладините пак, во 34 македонски општини нема матичен гинеколог, а над половина милион жени на возраст над 12 години имаат ограничена примарна гинеколошка здравствена заштита.